Здравейте, приятели, колеги, ученици. Па днес тука се собравме да проследиме еден дел од проектите што ги работат нашите ученици заедно со нашите наставници. Поточно овој проект е под менторство на наставничката по англиски јазик Елизабета Филипова. Значи поточно се работи за e-Twing. Тоа е дел од програмата доживотно учење. Што значи доживотно учење? Постојано децата се надградуваат во одредени области преку овие проекти. Значи, овој проект или ова дело го проведува Македонската национална агенција за европско образование. Значи, Македонската национална агенција од поправителство или го поддржува Министерството за образование и наука.